Освен пратеничките прашања, денеска пред пратениците се пражинските закони за кои маратонски се договараат четирите политички партии. Седницата е закажана во 14 часот и 30 минути и со ова партиите веќе се изјаснија. Се отвора патот за декемвриски предвремени парламентарни избори. Станува збор за веќе добро познатите закони, законот за внатрешни работи, изборниот законник, законот за медиуми, законот за кривична постапка. Сите овие закони пратениците ќе ги носат по скратена постапка. Како што веќе кажавме, предлагачи се Илја Димовски, Горан Сугаревски, Артан Групи, Бекин Фазлиу. Значи денес пратениците те гласаат за следниве измени во законот за медиуми, за кои партиите и најтешко се договорија во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги да се формираат хок тело од 5 члена кој те функционира 100 дена пред избори. 4 члена се предложени по еден од секоја партија, а петиот треба да биде избран со консензус. Агенцијата треба да постапува по ова тело и да поведува постапки предвидени со изборниот законник. Значи уредникот на информативната програма на МТВ е по предлог на опозицијата, која вчера пак ги повика сите професионалци да се пријават за овие места. Сето ова ќе трае, како што реков, 100 дена пред избори. Планот на партиите, барем во јавноста, е доколку се оди според договореното, собранието да се распушти на 10 октомври. Да подсетиме, законот за влада ќе се менува, односно за преодната влада, 100 дена пред избори. И уште еднаш, дека законот за внатрешни работи ќе се менува во делот за одложена примена за една година. Министерот за внатрешни работи може да направи 15 кадровски смени и 10% смена на раководните лица по хоризонтална линија. Како што веќе реков, денеска претениците на дневен ред ги имаат и претеничките прашања кои се одржуваат секој последен четврток во месецот. Студио.